Уште една награда за младата режисерка и фотограф Ана Андонова од Тетово. Таа се закити со посебна плакета „Благој Дрнков“ на 59-тата изложба на манифестацијата „Денови на македонска фотографија“. Фотографијата е дел од нејзиното дело, краткиот филм „Малечка“, фотографија која ѝ е особено драга. На 59-тата изложба на Денови на македонска фотографија јас ја добив наградата, тоест посебната плакета „Благој Дрнков“, и фотографијата која што беше наградена е со тема од мојот филм кој што го направив минатата година, „Малечка“. На него се главните актерки Мартина Стериовска, Меланија Серафимовска и Мила Евковска. Тематиката за учество на оваа изложба секоја година е слободна, но тие фотографии кои што имаат потрадиционална тематика ја добиваат оваа награда „Благој Дрнков“, која што во чест на истоимениот фотограф и која се доделува секоја година. Ваквите награди за секој уметник се секако поттик за понатамошна работа и ми беше чест да имам токму оваа награда, за која што многу години претходно сум слушала, и сега ми е чест што оваа фотографија која што и мене многу ми се допаѓа и ја доби таа награда. Таа неуморно работи на реализација на идеи за кратки филмови, нејзината друга голема љубов. Веќе на неколку локации се изврши и премиера на последното нејзино дело, краткиот филм „Лили“. Моментално се фокусирам повеќе на филм, поточно на документарниот филм „Лили“, кој што е веќе готов и имаше своја премиера за прв пат во Нови Сад, па се прикажуваше во Београд, во Кипар, исто во Македонија и во Албанија. Ана често фотографира, но моментално повеќе се фокусира на изучување на филмот како уметност. Секој изработен краток филм е вежба за изработка на долгометражен игран филм, заклучува креативната Ана.